Зголемувањето на вредноста на бодот на платите на вработените во Обштинската администрација ја заглави 16-та седница на Советот уште за половина час. Дискусијата запна поради барањето точката да биде одложена за некоја од наредните седници, со образложение дека поради распишаните избори не е дозволено да има покачување на платите и слични активности, кои се во спротивност со законската процедура. Барам оваа точка да биде изтргната, да биде повлечена од дневниот ред, а за истата да расправаме по завршување на изборите. Истото барање го поднесе и на комисијата и не му беше усвоено и кажа, тој не го гледа ефектот, па поради тоа, тоа не задира во изборите. Покачувањето на вредноста на бодот ќе биде за 5% од први десети. Дали сакате да поентирате со тоа дека еве ја зголемуваме платата на администрацијата? Ако е тоа поентата, тогаш е честно и да кажете колкава плата взимат во администрацијата. Целата администрација знае дека ќе го добие тоа покачување без разлика дали ние тоа сега ќе го кажеме или после изборите. Тие веќе го знаат тоа. Ние не можеме да поентираме со тоа кај нив. А тоа кој колкава плата взима, јас сум само еден обичен советник, не е се мој ингеренција и прашањето на погрешна адреса го патуват. Следуваат до објаснувања дека одлуката за покачување на платите на администрацијата била донесена од страна на владата уште пред 3 години, но поради економската криза нејзиното реализирање било одложувано. Секое укажување и потреба од Министерството за финансии со допис до градоначалникот е задолжителна за локалната самоуправа. Имате добиено известување од Министерство за финансии. Немате конкретно задолжување дека мора тоа да биде на денес. Не, бидејќи го погледнав документот, не пишува никаде дека е задолжување дека мора да биде на ова одлука донесена на оваа седница или пред изборите. На седницата имаше обвинување дека некои советници сакаат да гласаат за покачувањето на платите за тоа што имаат и личен интерес во тоа. Јас дека ќе гласам ова за покачување на платата на мојата сопруга, не е мотивот. Тој таа работи за помала плата него што предходно беше во другото, на другото работно место. Дискусијата за покачувањето на вредноста на бодот на платите се прошири и со нови прашања. Колка ве бројот на администрацијата во општинската зграда на Општина Кочани? Дали се планират нови вработувања пред и одма после изборите? Еве, сакам да го проширам опфатот на прашањето, кој на кого сега ќе ја покачува платата? Односно, тие родбински врски. Структурата малко да ја погледнеме. Дали свекрот ќе ја покачи платата на снагата? Таткото на керката, сопругот на сопругата, некој од минатите советници, што за да го држат мнозинството си запостија и син, и сопруг, значи, треба малку случувањата да го анализираме и од тоа аспект. Иако беше побарано да се каже колку во апсолутен износ покачувањето на платите ќе го чини буџетот на општината, одговор не беше даден. Не помина ни предлогот на советник од опозицијата да се реновираат канцелариите на градоначалникот и другите помошни простории. На крајот, предлог одлуката за покачување на платата доби согласност од мнозинството советници, па од 1 октомври администрацијата ќе добива 5% повеќе на основната плата.